Во саботата во Кочани Министерството за внатрешни работи го продолжи караванот од кампањата МВР за граѓаните, заедница, доверба, одговорност. Во трговскиот центар полициски службеници од ОВР Кочани делеа промотивен материјал на случајни минувачи и ги запознаа граѓаните со активностите и кампањите на полицијата. Полицијата како институција задолжена за безбедноста на граѓаните и општеството, ја има една од најважните улоги во државата и заедницата. Таа го гарантира редот, мирот, безбедноста и владеењето на законите. Таа работи на сузбивање на криминалот и води бескомпромисна борба со сите криминогени појави во општеството, го заштитува уставниот поредок и почитувањето на основните правила и слободи за граѓаните и секако обезбедува граѓански услуги и постојано презема превентивни мерки за зголемување на сигурноста на граѓаните. Заедничкото работење меѓу полицијата и локалното население е важно за идентификување на проблемите, поставување на приоритетите и решавање на современите предизвици на локалната заедница како криминал, социјални и физички нарушувања. Затоа, нашата стратегија како Министерство за внатрешни работи и полиција е со проактивен пристап кон проблемите на заедницата, нивно идентификување и анализа и коренито да влијаеме за долгорочно намалување на тие проблеми. Создавањето на продуктивен однос помеѓу полицијата и граѓаните, органите на локалната самоуправа, посебно локалните совети за превенција и советодавните групи на граѓани, но и сите останати институции, со цел континуирано и планско работење на спречување на криминалитетот и останатите потенцијални опасности за граѓаните, овозможува заедничка одговорност кон решавање на проблемите. Градиме полиција која ќе биде видлива и приемчива, полиција која ќе го познава малото и малото ќе ја познава неа. Ќе има слух за загриженоста на луѓето, полиција која ќе одговори на потребите на заедницата, ќе ги ангажира и мобилизира граѓанските групи и ќе биде отчетна и транспарентна во своите активности. Оваа кампања има за цел доближување до граѓаните за суштината, вредностите и карактеристиките на концептот, полициско работење со заедницата, важноста од градење партнерство меѓу полицијата и граѓаните во локалната средина, како и механизмите за контрола врз полицијата што придонесуваат за зголемување на нејзиниот кредибилитет. Било кој граѓанин кој смета дека полициски службеник не постапил според професионалните стандарди, ги надминал своите овластувања или му ускратил некое со закон загарантирано право, може да поднесе жалба или претставка до Одделот за внатрешна контрола, криминални истраги и професионални стандарди на Министерството за внатрешни работи. Како финална и главна порака од оваа кампања, која сакаме да ја доловиме до граѓаните, е дека полициското работење со заедницата значи градење на партнерство кое се базира на доверба помеѓу полицијата и граѓаните. Планската соработка придонесува за спречување на криминалот, а резултатот е зголемена безбедност и подобар квалитет на живеење. Ние како полиција не почнуваме од денеска да работиме според потребите на граѓаните, туку преку бројни превентивни активности изминатиот период на подрачјето на Секторот за внатрешни работи Штип, како и Одделението за внатрешни работи Кочани, имавме и ќе продолжиме со бројни превентивни активности, како на пример сигурноста и безбедноста на граѓаните наша обврска, вози одговорно, стави појас, безбедноста на децата во сообраќајот, паркирај совесно, паркирај одговорно, кампања за заштита од кражби и други кривични дела, бизнисот и безбедноста на граѓаните, биди другар, не насилник и уште многубројни кампањи посветени за заштита, сигурност и безбедност на граѓаните. Во рамките на оваа кампања МВР за граѓаните, заедница, доверба и одговорност, се упати апел до граѓаните кои што сметаат дека полициски службеник не постапил според професионалните стандарди, ги надминал своите овластувања или скратил со закон гарантирано право, да поднесат жалба или претставка до Одделот за внатрешна контрола, криминални истраги и професионални стандарди на МВР.